Коли ведре два я не кодовия, дички. Па знаат ли е? Еве не знаат ќе видат. Што ж типска регистрација кај знае? Здраво деца. Здраво. Добро ли сте? Добро. Блаженице кротките, зашто тие ќе ја наследат земјата. Блаженице гладните и жедните за правда, зашто нивно е царството небесно. Турано татари, бравари, јужносрбијанци, грци по род, локални или ромакедонци, ВМРО, ВАКФО, ВМРО, ОНАКФО, сојузи, стратези, атентатори, плагијатори, безисторици, безјасичници, мултиетници, граѓаноиди! Bucarașii, sârbomanii, grăcomanii, iliroidii, pirinții, egeiții, vardarții, prespanții, delii, poderii, razderii, naderii, site țarei, site voivodii, site etnii protiv drugii. Готово е! Готово е! Нема македонци! Нема македонци! Ние ќе се бориме, ќе креваме во стание. Додека јас за македонците го освојував светот, вие мене и оние кои сакаат да се борат, ме оставате на цедило. Македонија има свој пат. Ние ќе креваме во старије. Нема, нема да се прикаже нигде ништо. Дичиња да те за мене? Да. Нимам страт, имам страт. Слушам Македонија. Да. Албанец не бидам, никој да бидам и никој пат да бидам. Ние ќе дадеме 20%. А таа твоја Македонија! Директор на Стрела Бодзелище гимназија во Пустец, каде ше учат сите дечиња со македонска националност. Еве денеска ни се представи една театарска група од Скопје со една многу прекрасна представа која нас многу ни допадна на сите наши деца и другите присутни на овој состанок. Еве веќе од далечна 94-та година веќе не имаме видено ваква представа која говори само за Македонија, ни кажуваат повеќе за нашата држава, за нашата мајка, за нашата Македонија. Е, ние каниме и други групи, други театарски центари да дојдат во Пустец, да ни представат вакви добри представи и да денас тие ќе се многу, многу добродојдени и пријатно пречекани. Како и вие гледате, толку пријатно што ве пречека овој прекрасен народ, ова прекрасна публика. Се викам Боцко Клаговски, сум самото Пустец, мала песна, Болбани. Моментално живеам во Канада, заминам во Канада пред 9 години. Таму кај ми е моето семејство, со работа, сум таму. Идам често пати во мојот роден крај, во Пустец, кај ми се моите близки, татко ми, мајка ми, брат ми овде. И денес па баш видовме на представа од вас, којто ми се види многу добра представа беше. И имаше доста и наши деца која гледа вашата представа. Беше многу интересно, така ве покануваме и понатака да се видите, да носите, да сте уште поблизко со нашите од народ тука во Мала Преспа, уште и висте на наши протести, одделен од градицата Македонија и паметен, интелигентен народ. Благодарам.
македонец од Мала Преспа, од селото Леска, во околина живеат само македонци. И ретко сме имале таква чест да ни дојдат некои добри гости, како вас, например, од Азор, Србија, од Азор, да ни кажете нешто за нашата историја повеќе. Нашата историја во овој дел е изолирана до некоја граница. Сега некако иде по-добро, представата многу беше добра. И такви би требале да има скоро секој месец, ако е можно. Или понатаму, да имаме посети од Македонија. За ово му се заблагодарувам на театарот Скрби УТХ, што дојде да не посети. Веќе по втор пат, со овој театар има дојде во Мала Преспа, во село Пустец. Денко, јас сум студент по историја на уметноста на факултетот, на Филозофски факултет при Университетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Втора година и дојдов само да ја гледам представата во нашиот крај. Многу ми се допадна, не знам што да кажам друго. Благодарим и на Министерството за култура, кој е помогна да дојде театарот Скрби УТХ да учествува во овој дел на Македонија. Моментално подолбање. Културата имаше, ако не има културата, после немат ништо. Сорен да знаете, кај се родени, шо се родени, шо се по националности. Знаете дека македонци имат, да имат та култура, шо имат децата во Македонија, да имат во Мала Преспа. И бисер балкански, зови си. Vardarski Makedonijo ti si biser balkanski. Давници, клетници, недостојни да не има и да го носиме древното и свето име. Останавме грс, она му ова по некој, со истото величие како тебе. За показ, како од освојувачи на светот, останавме парче нива, парче планина, парче река, парче од човека. Каде ќе ми? Боже Господи, Мајко Земјо, небо и звезди, сонце кутвешово и ти водо, ве молам, ве колнам, застанете со потоморувањето, доста беше, доста беше, Господи, долно беше, долно плаќаше македонскиот народ за се, за секоно, за Александар, за царот, платихме и предплатихме. Или сакаш, Боже, да исчезнеме, да не снема, да не однесе ветрот на историјата во заборав, во минато свршено време да не нема. Тоа ли го сакаш, Господи Боже, тоа ли е крајната точка на македонскиот народ? Македонци, царот ваш Александар ќе ви зборува за да не заборавите кои сте и што сте. Чии сте, чии сакаат да бидете, што сакаат да ве сторат. Сетете се дека богатствата на Индија и Пакистан беа ваши. Ризниците на Лидија и Персија беа ваши. Вавилон, Бактра и Суса ви припаѓаа вам. Вие бевте војсководители, ослободители на светот и поим за доблест и големина. Македонци, сетете се кои сте и што сте, што бевте, што сакаат да бидете. Станете заради македонскиот цар Филип, татко мој, заради царот ваш Александар. Станете, бидете горди, бидете величие, бидете македонци. Господи, Боже мој, ако моите молби не стигнуваат до тебе, нека ти биде простено од мене, од татко ми и од сите македонци. Ако гинеме, тоа ќе го сториме во борба, како што им доликува на овие мои браќа, луѓе, човечки суштества, македонскиот народ!
каков народ сакаат да потоморат, затоа што не можат, не можат да го јавнат!